Здраво на сите што ќе го гледате ова видео. Добре дојдовте во моето ново видео. Денеска ви представувам Yugo Coral 55. 1989 година, малку постаро возило, меѓутоа одлично зачувано за неговиот изглед. Па затоа решив да го представам во Autosale МК. Исто така интересна е неговата цена. Сега зборував со газдата на ова Юго, значи, возилото може да го продава за 700 евра со можност да се договорите дополнително за уште нешто. Тоа што е интересно кај возилото, има четири нови гуми, нов акумулатор и внатрешно е задржано, тоа уствари ќе ви го покажам на снимката. Ви реков бензин плин, значи боцата е атестирана и сите документи се донесени, се направени за атестот и се во можност човекот кој што ќе го регистрира ова возило да човекот што ќе го регистрира возилото да може да се внесе атестот во сообраќање. Тоа ретко се случува кај постари коли да го има, тоа е за ова ви зборувам. Еве ја боцата атестирана, на клинот со спуштање на седиштата, има, добивате голем товарен простор. Малку колку што може да биде голем за едно Юго, се разбира, меѓутоа. Интересно ми е кога снимам вакви возила, затоа што се малку постари и обично не сме навикнати. Возилата што ги носиме, што ги возиме постојано се малце поинакви. Меѓутоа, ова заслужува внимание. Ова е единственото место на полумесецот кај што може да се види нешто мало како корозија, меѓутоа останатиот дел на возилото е многу зачуван. Намерно ви ги покажувам четири нови гуми, нов акумулатор, човекот го користи, возилото не му е заостаено. Сега само што е одмината регистрацијата, значи една регистрација си го внесувате плинот во сообраќање. Одлично возило доколку се занимавате со нешто. Те внатрешноста, зачувана максимално. За годините стварно зачувано возило. Тоа е тоа. Старото добро Юго го познаваме, одлично возило за работа. Газдата се вика Тони. Уште да ви го кажам неговиот број, секако ќе биде запишан, истакнат неговиот број, 076 236 076. 076 236 076. Ќе го барате Тони и ќе се договорите за се. Ви благодарам што го гледавте видеото. Нема што да должам се уште за оваа кола, нема што да кажувам, ги знаеме овие возила и порано и се возиле, еве, се возат се уште. Слободно јавете се. И стиснете subscribe на видеото, ставете лајк, споделете го со луѓе доколку ви се бендисува ваквиот начин на представување на возило. Ви благодарам многу. Пријатно.